Почитувани македонски граѓани, од денес па до четврток, заедно со тимот владата, заедно со тимот мојот кабинет, се наоѓаме во Обединетите Арапски Емирати на билатерална посета. Деновите кои што следат очекувам многу плодни и успешни средби кои што ќе значат зајакнување на економската соработка помеѓу двете држави. Денес, впрочем, денот го започнавме со исклучително квалитетна и пријателска, би рекол, средба, која што ја имав со неговото височество, претседателот на Обединетите Арапски Емирати. На средбата и двајцата ја истакнавме потребата од многу поблиски односи, многу поплодни односи, а јас од моја страна накратко ги образложив нашите цели како влада, но истовремено го поканив неговото височество, претседателот на Обединетите Арапски Емирати, да ја посети Македонија, а нормално бизнис заедницата да ги одблиску согледа сите можности за директно инвестирање во делот на туризмот, во делот на инфраструктурата, енергијата, земјоделството и така натаму, нешто што убеден сум дека може да представува солидна основа за наша билатерална подлабока соработка. Деновите кои што следат ќе имам средби со стопанските комори на Емиратите Дубаи, Абу Даби, Шарџа, како и многу средби со компании кои што се присутни во регионот и кои што покажаа интерес да инвестираат кај нас дома во Македонија. Очекувам навистина плодна и успешна посета и многу убави вести за македонските граѓани.